Јавниот долг галопира по секој дневните предизборни ветувања. Бензинскиот фонд се попразен и зависен од буџетската помош. Дали растот од 3 до 4 насто е доволен за сервисирање на новите долгови на државата? Каде испарија новите 2 милиарди евра задолжувања во последнава декада? Изборот е меѓу скржавиот СДСМ и галантниот ВМРО-ДПМНЕ. Но дали се живее подобро или со страв за иднината на генерациите што доаѓаат? Универзитетските професори Томе Неновски и Игор Ивановски, бизнисменот Мендере Скучи. Вечерва во Топ тема со Александар Чомовски. Добро вечер. Кога би сакал да останам на рамништето на најавата форшпанот со доста песимистичките предпоставки или прогнози, тогаш би требало да кажам, например, дека една експертска симулација покажува дека 2018 година, освен долговите што ќе треба да ги отплатиме од најмалку 880 милиони евра, ние би требало да достигнеме, да го достигнеме плафонот од 55% задолженост на бруто општествениот производ, или ако се држиме до на уставна иницијатива на актуелната влада, скоро до 60% крајниот лимит на задолжување што го предлагаше Груевски со уставните амандмани. Но тоа не е само слика која е математичка и економерска, тука е повеќе наш печаток врз основа на вкупните сознанија што и на каков начин живе оваа држава во услови која го помина прагот од 4,2 милиарди јавен долг со експертско задолжување на почетокот од ова прво последно тримесечје. Се разбира, треба човек понекогаш да биде избалансиран. А избалансираноста произлегува од меѓународните агенцијски истражувања кои според стандард и Пурс кредитниот рейтинг на Македонија уште кон крајот на минатата година го утврдија на BB минус со стабилен изглед. Ако вака ги гледате работите, тогаш можете да бидете спокојни. Ако ги гледате од аспект на тоа како и на каков начин се трошат буџетските пари, како државата се којдневно преку аукцијски записи се задолжува, тогаш прашањето за моите вечерашни гости би требало да биде имали смисла за вознемир. Почнувам со Томе Неновски, американски универзитет, американски универзитет, професоре, денеска прочитав, односно денеска прочитав дека сте оптимист со оглед на прогнозите на растот на индустријското производство, прогнозите за 3,5 до 4% 2017 дека Македонија би имала еден стабилен раст. Дали имате јасна представа, наспроти истрагувањата на задолжувањата и вашите прогнози позитивни, постои ли урамнотеженост и како е таа? Евака, прво добро вечер и поздрав на сите гледачи на телевизија Телма. Има некои работи кои од форшпанот јас не би ги прифатил дека се такви, меѓутоа ќе ја коментирам во текот на емисијата веројатно. Почнуваме со индустријското производство и врзано со тоа и порастот на бруто домашниот производ. Индустријското производство во сите варианти е едно од локомотивите за пораст на бруто домашниот производ. Има еден континуитет некаде од кај јуни ми се чини, продолжи се до декември, па почна да бележи двоцифрен резултат, што ми вроди оптимизам, јас веќе го имам кажано пред 2-3 месеци тој оптимизам, дека ние 2015 официјално ќе завршиме со 3,5% пораст на бруто домашниот производ. И сега тоа е една платформа, една основа за оптимизам за следната ова 2016 година дека БДП онака како што е проектиран и дека навистина ќе се оствари со пораст од 4%, спорам за 2016, ја лоцирам 2016 како краток период затоа што ништо не може на овој свет да речеме дека е известно, па дури и на кус рок. Многу неизвестности демнат, еве сега ние ќе зборуваме за должнички кризи, за долгови така натаму, а денеска како и вие и јас прочитав некаде дека на светот му се заканува нова должничка криза. И тоа многу пострашно од она во 2007, 2008, 2009 година. Што би било тогаш во сите тие предпоставки? Според тоа, оптимизмот на ова основа поставен сега на почетокот на годината ми вели да, 4% ние можеме да оствариме бруто домашен производ пораст и врзано со тоа сега да одиме околу вредностите кои што произлегуваат од него и повторно врзано со големината на потребните задолжувања за финансирање на проектираниот буџетски дефицит. Имам едно прашање со кое нема да се согласите, предполагам, а тоа е точно е дека индустријското производство расте, точно е на пример дека локомотива е градежништвото. Иако ако тоа го разглобиме, ќе најдеме други предпоставки зашто тоа расте. Но Народна банка
дава предупредување до деловните банки дека ризичните пласмани се кај градежништвото, а така почна американската хипотекарна криза. Имаме преекспонирана градежна оператива и изградба наспроти и задолжување на градежните компании кај банкарскиот сектор. Вака таква споредба со појавата на претходната светска економска криза не би ја прифатил, затоа што таму беа некои хипотекарни проблематични кредити кои беа дадени и после преку еден систем на така наречени финансиски деривати го зарази или го контаминира целиот свет, па да не донесе до надереже на кое што сме сега. Градежништвото работи на оние инфраструктурни проекти кои што првенствено ги финансира владата, тоа веќе го знаеме, нели? И сега колкав дел во нивните активности е резултат на кредитни активности, кредити кои ги земат кај банките, аз тоа не можам да го кажам сега, оти немам податок. Меѓутоа, верувајќи во онај пристап конзервативен, исклучително конзервативен на банките, верувам дека добро се обезбедили. Дека не дали на слепо пари за кредити, за изградба, еве гледаме тука на една слика градежни активности, за да не може да ги добијат парите назад. Премногу се скептични, премногу се традиционалистички и затоа се многу ликвидни. И затоа повторно ќе говориме зошто се насочени кон Народна банка и зошто се насочени кон државата да запишува државни карти од вредности. На професор Монко подосно на Соваски, почнам Ивановски. Дали ова експлозија на буџетско финансирање и задолжување не носи на одреден начин по автоматизам пораст на бруто општествениот производ? И на тој начин имаме една мимикрија од тоа дека сме задоволни од постигната стапка од 3,5%, а од друга страна, сомнеш дека воопшто со тие 3,5% пораста бруто општествениот производ, ние можеме да ги сервисираме долговите кои настануваат со потреба да ги враќаме. Добро вечер, Јодбине. Вие на почетокот и заедно со професорот Ниновски отворивте на дилема дали човек треба да биде песимист, оптимист, ја ќе се обидам да бидам реалиста. Од причина што колку и да сакам како граѓанин на Република Македонија или како економист, не би можел да го делам, па може би преголемиот оптимизам кој што согласно тезите на професорот ја ги истакна, од причина што знаете, во јавноста по долговремски период се води дебата околу задолжувањето, околу макроекономијата, околу бизнисот и тука се воспостава една црна бела слика. Едните велат се е црно, другите велат се е бело, тоа е далеко од вистината. Впрочем, капацитетот на една економија за развој зависи и од поземениот капитал, бидејќи до интерните ресурси не се доволни, така и во делот на Република Македонија, кој што нужно мора се задолжува. Така да прашањето дали треба да се задолжуваме или не е депласирано. Да, се задолжуваме и ке се задолжуваме. Во еден временски период Република Македонија е атрактивна за задолжувањето и од надвор. Затоа постојат и повеќе причини, меѓу кои што ако говориме на меѓународниот пазар, постои огромна сума на ликвиден капитал, кој што е проблемот на побарувачката и на инвестициите, не може да се пласира. Количините кои што Македонија ги побарува се минорни за светски па и за европски рамки. И оттаму е сосема легитимно кога странските кредитори, да речеме, ќе инвестираат во македонска евробврзница или ќе поземат, дали се тоа институционални инвеститори, дали се тоа банки или развојни агенции, на владата, на домашните институции. Оно што треба на почеток да се знае дека кога говориме за задолжувањето, еден, според мен, има системски дефект и проблем за еднината за која што говоревте. Доминантен задолжувач во вкупната економија е владата, државата. Приватното задолжување, визави јавното, е многу помало. Тоа подразбира дека главниот бизнисмен се уште е и ќе продолжи да биде државата. И кога таа ќе остане доминантен бизнисмен, работодавач, позајмувач и со тоа враќач на парите, кои што не се незини, туку се наши, во незината улога игра други критериуми, а тоа се доминантно политички, а не класично економски. И токму затоа постојат сериозни мотиви за загриженост за тоа како Република Македонија и ке се развива, но и во смисла како во еднината и ке го враќа поземениот капитал, кој што веќе генерира соодветно ниво, кое што согласно статистиката ке докажеме дека е умерено и тоа не е проблем. Но друго прашање е што со тие пари се успеало да се направи во изминатиот период, дел од таа теза беше вашата најава, и каква структура на економија, каков развој или какви карактеристики на економијата се создале за да можеме да речеме дека со овие стапки на раст ке се враќаат парите. Да бидам многу краток, со стапки на раст од 3-3,5, па дури 4, што во денешно време визави останатите држави некој ќе рече дека и се сериозни
но можеме да ги споредуваме со други економии, не можеме соодветно да ги враќаме поземените пари кои што претходно сме ги заемиле. Бидејќи мислам дека Република Македонија во подолг временски период не успева да го извади максимумот од поземениот капитал. За почеток мислам дека тоа е доволно, ќе навлеземе после во дебатата, но како и да е, сегашното ниво на задолженост веќе треба да го запали алармот ке сите. Впрочем, ние водиме, за жал, пак ќе речем, политичка дебата во ситуација кога имаме политичка економија. И во та... како реалната економија суди не. За овој тренд на едно своевидно стампедо на задолжувањето на државата внатре. И дали вие, како комора, од како еден период до средината на минатата година бевте помалку глорификаторски настроени? Не, вие, сите комори, кон владените мерки, сега одеднаш градите еден гард и не само кон задолжувањето, туку и кон перцепцијата дека сте поставени во нелојална конкуренција наспроти странските инвестиции во слободните зони и така натаму. Што вие мислите, Кучи, во однос на овој амбиент и околу долгот и околу реалната економија, која бележи пораст, неспорно е, но се разбира, мислам дека е многу помала од реалното очекување на порастот на стандардот, платите и така натаму. Најпрво, добро беше до вас и до сите наши гледачи. Нашиот став како бизнес заедница е веќе познат. И малку порано од колку што денеска сме, ние укажувавме на некои појави кои што би можела да се случуваат. А за жал тие се случуваат. Ние бевме отворени кон владата и кон одредени ресори на владата, т.е. Министерот за финансии и према Централната банка, гувернерот, нашиот гувернер, кај што давме насоки каде треба да бидеме внимателни и зашто не треба да трошиме више јавни пари. Се знае од наше искуство, веќе циклично ни се повторуваат избори, предвременски, не знам какви, и знаеме кои се ставовите на оваа гарнитура на власт, која што малку се разликува од минатите гарнитури, по начинот на кој ги администрира работите со електоратот. Токму плашејќи се од овој синдром, ние укажувавме на нешто на што не добивме ни одговор, ни писмен, мада нашиот став беше јавен и преку медиумите ги искажавме тие мерки кои ги нарековме и како антикризни мерки, затоа што имавме политичка и економска криза, која што ни рефлектира и не се слагам со тоа дека брутопродуктот е тој што навистина може да не охрабри и да ни кажува да биде мерило, демек добро ни е работата. Да, нашата работа е малку искомплицирана, пред малку елаборираше и ценетиот професор. Владата успеа доста вешто како работодавач, најголем работодавач во земјава да ги менаджира сите овие работи. Но во реалниот сектор, ние имаме веќе осетливо тапкање на место на одредени бизнеси. Поготово зборувам во, го имам предвид домашниот инвеститор. Во споредба со странскиот, кој што знаеме како се третира и за жал се уште се игра на таа карта, која што, на која што ние ќе го видиме, ќе го осетиме се тоа што им правиме како отстапки во некоја близка иднина. Затоа што веќе гледаме дека ни фалат пари во пензиските фондови, затоа што гледаме дека имаме сиромашни луѓе, сиромашни работници, кои што и така, ако се вработени во тие слободни економски зони, големи имиња, но сепак примаат плати кои што може би се пониски од некои плати кои што ние ги даваме како домашни инвеститори во земјава. Така да, нашата прогноза не се базира само на бројките на растот, кој што навистина е таков, програмиран, и ако се сеќавате, можете назад да вратите. Неколку никогаш не сме го прокоментирали, ние бруто домашниот пораст. Значи, секогаш што се реализира. Окей. Што е со дефицитот? Кој што секако се програмира врз основа на тој бруто домашен раст? И што со тие пари? Каде е транспарентноста на тие потрошени пари? Односно, задолжување. Кој што секој ден се повеќе и повеќе фалат. Дали во облик на
скапи кредити што треба да ги земеме од причина што владата сепак државата сепак е попримамлива за банките. Дали ради беспарицата која што од X причини живата пара, значи фали кај обичниот бизнис, да речеме, најмалиот, еве ќе кажеме и нај да не зборуваме за стартап, за нови бизниси, туку да зборуваме за бизниси кои што постојат по 10 години. Значи тие го чувствуваат више недостигот на свежата пара, која што на некој начин се концентрира и според доста некои наши кругови информации гледаме дека и ни кажуваат и странци дури дека се прелива надвор. И не случајно и ние во едно време укажувавме на тој синдром и велевме: дај да амнестираме. Тие пари, бар тие милиарди што ни стојат надвор, без оглед од кои причини или како успеале да ги изнесат надвор, а фалат веќе во стопанството, ние гледаме дека фалат тие пари, да бидат на некој начин во нашата држава. Ама логика, ќе украдеме па после вратите ги да ги легализираме, а? Макар и така. Не сум сигурен. Професор Неновски, со која теза од Форшманот ќе спорите со која не се согласувате? Или не е важно тоа толку? Не, важно е, него јас очеков и се уште сакам да водиме економска дебата, не политичка. Меѓутоа, вие почнавте со оваа партија, онаа партија и така натаму, оваа штедеше, оваа даваше. Бројките велат нешто друго. Еден преглед денеска го гледам и кај колегата Ивановска, веројатно истиот е. Министерство за финансии. Време 2005 година. Задолженост, јавен долг на државата, значи време на друга политичка гарнитура. 39,6. Или 40%, како сакате. Денес ќе говориме за 47. Како станаат тие 7 да се зголемат сега? Или се дојде нова гарнитура во 2008 година, јавниот долг се сведе на 23%. Тоа е веќе втората гарнитура, сегашната актуелна политичка гарнитура, па 26, па 27 и после 2010-та почна се зголемува. Значи да го ставиме политичкиот аспект, додиме на економскиот аспект. Мене ме заинтригира, може да дотука да завршам. Да. Бизнисот бара пари. Свежи пари му треба, не е спорно. Меѓутоа каде се обраќа бизнисот? Кај банкарските институции. А тие не дават. Прашање зошто не дават? Е, сега ќе дадаме еден податок. Значи, од вкупната сума на долг внатрешен, кој што го има државата преку издавање на државни хартии од вредност, дали се записи, дали се обврзници, некаде околу 1.200.300.000.000 сте, е тој внатрешен долг. Така го имаме тој податок некаде. Од нив само 46% припаѓаат на банките. Значи 610-620 милиони евра од вкупниот тој долг кој што државата го прави внатре дома е припаѓа на банките. Другото е на институционални инвеститори. А банките имаат некаде 6 милиарди овој евра. Зошто вие не можете да земите кредит од банките? Зошто тие се насочени кон државата, а само 600 милиони евра ги носат таму? Зошто одат кај Народна банка, па однеле таму 550 милиони евра? Се вкупно банкарите однеле некаде 1.200.000.000 во државни записи на Народна банка. Остануваат уште цели 5 милиарди. Зошто нема пари за бизнисот? Проблемот е во државата, проблемот е во Народна банка или е проблемот во бизнисот? Банкарите викат, нема проект кој што е добар, а кој што нема да го финансираме. Ви било добро да одговориме на ова прашање. Јас сакам да ја правам. Јас се надоврзувам малку. Ако има 6 милиарди банкарски кредити... Не, пари. Пари. Зошто до сега сите деловни банки во Македонија не направија собствен конзорциум за изградба на инфраструктурни објекти и тие да бидат врз основа на јавно и приватно партнерство финансиери на овие крупни зафати во кои ќе има бенефити и на пласманот многу повисок во однос на изградбата на инфраструктурните објекти и во однос на бенефитите што ќе ги добијат преку амортизација и односно експлоатација на јавните објекти. Многу убаво е прашањето, меѓутоа структурата наша, барем овде како што гледам, не може да даде одговор на тоа. Ќе ни требаат банкарите и пред се ќе ни треба законска регулатива за проектно финансирање и врзано со супервизорски стандарди на Народна банка на Република Македонија. Премногу е комплицирано за да го објаснувам сега. Не е така едноставно. За еден обичен конзорциум две банки не може да се погодат затоа што профитот не знаат како да го поделат. А ова е крупна работа што кажуваме. Дај Боже да така нешто се направи од типот на проектно финансирање во германската економија. Како така брзо тргнуваат во аукции кои се декларирани и најсигурни. Најсигурни. Нема, не можам таму, да... таму нема, ева да кажам, значи, банкарско... Да, само ова да кажам, дека на државни записи, записи на Народна банка, тие немаат никаква ризичност.
И таму нема издвојување на резервација кои им одат на штета на нивната приходност, на нивната профитабилност. Тоа е малце деликатно за војднина, треба малце да се смени, али тоа е меѓународен базелски стандард што нашите го применуваат. И затоа банкарите уживаат во наводници, парите во Народна банка, чиста сметка, во државни записи и обратници, пак чиста сметка, таму нема ризик. Професор, едно прашање друго, пошто бев повикуван на следно. Зошто? Да, не повикуван, не, да, да, како бизнисмен се дискутираме, така. Како бизнисмен одговарам на следното прашање? Знаем дека имате недостаток од информации, како што ги немам и јас. Зошто? Зошто мојата компанија би требало да се задолжи во банка, на која што и должат многу компании, кои што се врзани директно со владини проекти, кои што не може да ги добиват своите пари? Значи, некои компании немаат потреба од банкарски кредити. Тие се доведени пред вратите на банките затоа што не можат да ги повратат своите пари. Дали вие знаете колку е тој износ? Не, прво, не на локално ниво, второ, на централно ниво. Не ги знаете. Затоа што ни јас не ги знам. Не ги знаем ни додека бев председател на комората. Затоа што никој не ми ги дава. И зашто зборуваме ние денеска? Не, зборуваме за тоа дека, велите, пристап немаме до свежи пари. Ние немаме пристап до пари, прво до нашите пари. Зборуваме за еден, за еден феномен, значи, што е... Релација со државата. Зборуваме за еден феномен, што е задолжување на обштеството. Добро. И сега како се наплатат? Значи, додиме сега до закона за финансиска дисциплина. Прво да констатираме колку е тој износ. Внатрешно. Пошто надворешните, знаеме, баратаме се неоки цифри. Но никој не знае од нас колку е тој внатрешниот долг. Не знам јас. Сигурно, пошто ни јас не знам. Но знаем и чувствувам дека имам недостиг на пари во мојата компанија. И не е проблемот кај одредени компании и да се задолжат. И не е тој синдром, тој феномен на се согласувам со професорот, американскиот, кај нас. Друг е феноменот. Што ние градиме станови, немаме кому да продаваме, затоа што луѓето немаат пари. Треба обичниот граѓанин да има пари. Со плата 200 евра не може да добиеш ти никогаш можност да сонува за стан. Без оглед какви проекти спомнуваме. Имаме две теми. Една е многу битна, но мислам дека емисијата ниту има време, ниту не дека нема кадар да дебатира околу тоа. Иако јас се согласувам дека ако разговараме за улогата на банкарскиот сектор во денешниот развој на македонската економија, тоа е тема сама за себе. Бидејќи банките на вистина уживаат. Уживаат за сметка на бизнисот и на граѓаните. Бидејќи ако погледнете, не треба сте економист, разлика помеѓу нивните активни и пасивни каматни стапки, ќе видите дека една банка заработува најмалку два пати во однос на таа разлика. Не треба ништо да прави. Тоа се однесува во име кога е позајмува на име на државата. Со каматни стапки од 5%, од 3,8 до 5,5 зависност од рочноста, банките без ризик ги пласираат парите на граѓаните кои што ги взимаат со 1,5 со 2% и ги продаваат за 5%. И тие тука екстремно заработуваат, но прашањето е, ние не можеме сега да ги, можеме да ја бараме нивната обштествена одговорност и регулација, како што вели тоа страна Народната банка, која што апсолутно мислам дека треба да се промени, но во исто време се поставува клучното прашање, зошто тие пари не завршуваат на друго место. Дека банките имаат легитимно право да инвестират пари таму каде што има профит, тоа е нивна задача, тоа е нивна работа. Тоа е главна цел. Но во исто време треба се запрашаме, која е причината за овој системски дефект? Ако сакате поединечно да говориме, не е точно дека до крај тезата, деме банкарите велат, ако дадете добар проект, ние ќе ги одобриме парите. Има колку толку во Македонија и доволно квалитетни проекти, за кои што, за да ги добиете, треба да платите каматна стапка од најмалку 7%. И банката во тој случај вели, сепак идам на безризичен пласман од 5%, ќе ги дадам парите на владата, што ќе прави таа после, ќе видиме, а со истите аукции и со тоа пирамидално задолжување, своите пари ги инвестират, за да со истите свои пари после си ги наплатат своите побарувања. Знаете, 100 милиони евра е главниот адут на државата, односно на владата, вели 100 милиони евра обезбедуваме меки кредити за бизнисот. Знаете која сума е таа од 100 милиони евра? Колку што месечно владата дотира, дава на пензискиот фонд, ПИОМ, првиот столб, и фондо за здравство. Помалку, повеќе од 100 милиони евра дава. Значи, колку што обезбедува владата меки кредити за бизнисот, толку месечно троши за да ги алиментира потребите за плати и за здравствени трошоци на населението.
Втор момент е, што ние немаме функционална пазарна економија. Ке нас не функционира ниту берзата, за да бизнесмените имаат други допонителни механизми. Не се политички детекции. Тоа се системски дефекти кои што траат подолго време и кои што само се мултиплицираат и зголемуваат. Бидејќи со зголемување на јавниот долг и потребите на владата, на државата за повеќе пари, ги повлекува допонително парите. Велите се точно еден податок што го вели професорот Неновски, дека банките од 51 намалија на 47% учество во јавниот долг, но се зголеми процентот на учество на вториот и на третиот столб на капитално финансираните пензиски друштва. Се зголеми осигурителните компании. И се видете, пак се истите пари. Осигурителните компании и пензиските друштва имаат депозити по закон во банките. Банките парите ги даваат на владата. Пензиските друштва во неможност да пласират во економијата, ги дават пак парите на владата, на државата. Осигурителните друштва, иако помалку од останатите, пак ги дават парите на владата. И видете, основните столбови, темели на финансискиот систем, на крај, водејќи се во наводно и е формално правно без ризичноста и добриот поврат на капитал, сите пари ги даваат во државата. Државата во нивниот пласман не се води секогаш или доминантно, не се води од економски категории. Бидејќи кога ќе ги видите, еве го само што се податок ќе завршам. Мислам дека се одговориме да амнистираме владата од греф, наспроти, например, наспроти ова димензија да ја префрлиме најлесно на банкарите. Јас друго сакам да кажам, тоа е брак од интерес. Приватни фирми, тоа е комплексно брак од интерес кој што функционира, сите се задоволни. Осим граѓаните и бизнесот. Јас ве прашувам, доколку државата не прави вакво галопирачко задолжување, што значи предпоставка дека ќе ги редуцира на одреден начин ирационалните буџетски трошоци. Например, сега не го цитирам професорот Бијки... Но тоа нема да го направи. За тоа тврдам. Ако не дай Боже продолжиме со таа димензија, неслучајно Богов излегува говернерот кој чува на кредитно-монетарната политика и вика внимавајте банки, внимавајте банки на кредитната изложеност и на ризичните изложености. Сега јас, мојата теза е следна. Цитирам професор, ваш колега, кој нема да му го спомнем минута, затоа што не е тука да не спориме, но ќе се согласам со неговите тези. Бомбардирани сме со проекти наменети за подигање на благосостојбата на граѓаните. Бесплатни учебници, бесплатен автобуски превоз, пензионери, бањско лекување, помош за трето дете, нова куќа, купи стан и така натаму и на крај. Дали сакате бесплатен јавен превоз, што еден ден ќе го отплатуваат вашите внуци? Со комата секако. Прашањето е, ќе се доведеме ли во ситуација? Прејди грижа на друг, јас овој период да го изложам, да си го истерам мандатот со социјална демагогија. Што повеќе давачки и што повеќе буџетски ресурси? Ако, сега вас ве прашувам, ако се рационализираат буџетските трошоци, ќе се намали и буџетскиот дефицит. Нема потреба толкави задолжување. Каде ќе ги пласираат банките, освен да бараат бизнис аранжмани? Професор? Може ти сега. Во декември слушнаме податок дека се зголемиле, не знам, за 10,5% кредитите, значи нашите проекти, нашите интересенти. Меѓутоа, до тоа што е за банкарите, пак се враќам и ако во права колегата Ивановски, банкарите треба да ја оставиме, затоа што велам да не ги начниме нив, тоа е најздравото економско тхиво во Македонија, да ги оставиме настрана, добри си се, по мене добри се. Оти ти, ако настрадат, ќе ни настрада цела економија. Меѓутоа, тие се ориентираа на стамбени кредити, затоа што е најсигурна на платата. Стамбени на граѓаните. Потрошувачки кредити со обменици со не знам што, најсигурна наплатата име. А кај другите кредити кои ги спомнувате, веќе ризичноста на наплата се зголемува и со самото тоа зголемува грижата на гувернерот и на Народна банка на Република Македонија дека нефункционалните или контаминираните или како ќе викаме тие кредити ќе се зголемат. Тоа е опасна една ситуација. Сега имаме 11,5% од купните кредити да се нефункционални, што не е лошо. Спрема покажувањето кој замина 20-25. Меѓутоа, предупредувањето доаѓа на време. Внимавајте да не завлеземе во длабината на 15-16-25%. Тоаш враќање нема, ако мислевте на тоа. Тоа е предупредување од главатарот на монетарната институција и тоа треба да го прифатиме и банкарите да го прифатат. Да бидат рационални. И кога ги дават кредитите, да отворат 6 на 4 очи. Нели?
Не, таа теза, мислам дека ја не се согласувам со тоа дека банкарите треба да ги амнистираме од одговорноста за пласманот на своите кредити на клиентите. Зошто во овој момент, кај банкарите, сега депозитите се изедначени со кредитната задолженост. Но клучниот проблем, Чумовски, е што не ги амнистираме, се истото тоа го говорам. Клучниот проблем е што во вкупниот економски амбиент тие се водат од спасениот интерес и немаат некоја вијабилна алтернатива. Каде да ги дадат другите пари? Дури и да имаат добар проект, тие пак ќе се вратат на владата заради ризикот, оно што го говори професорот. А зошто е тоа така? Затоа што доминантниот бизнис, не го водат бизнисмените, го води државата. Државата води бизнис и во градежништвото. Таа одлучува кои доминантно проекти ќе ги финансира. Еве ви податок. Секоја година, значи нема буџет да не се помалку или повеќе осцилира околу таа некоја критична точка. Се планираат од 400 до 500 милиони евра капитални инвестиции. Да. Секоја година. Знаете колку е реализацијата еве за 2015-та? 200 милиони евра, половина, 50% по буџетот кој што е даден изгласан во собрание. Што покажува тоа? Дека владата и тие капитални инвестиции за кои што земала пари не ги реализирала. А таа е доминантниот работодавач. Дополнително и за таа дадена работа, таа нема да ги даде. Не ги дава на време парите и се вртиме во тој круг каде што за жал се почнува не дека и за жал не сака. Ги се завршува ке владата. Што ги нема? Тоа на среден и на долг рок е баш ризик. Токму ризик, бидејќи кога ви имате едно портфолио во кој што владата е доминантното јадро на бизнис, на вработеност, на задолжување, на пласмани, на потрошувачка, вие го генерирате ризикот само во еден субјект, наместо да го дисперзирате. И овие институции или компании кои што индустрии, еве да ги наречеме, кои што работат токму со ризик. Тоа се осигурителните компании, пласманите на пенинските капитално финансираните друштва, па и банките. Се сведуваат на неризични пласмани. Се деформира Чумовски целата економија која што ние во овој момент можеме да ја дебатираме и се сведува оно што го говори почитуваниот колега од мојот факултет, на еден вид на човечка кратковидост, миопија. Луѓето не сакат да проектираат песимистички сценарии или да размислуваат што би било во иднината. Тие сакаат веднаш и сега. Слушайте, знаете дека кај е проблем? Поценувате народ. Мислам не, дека тие не сакаат да ги слушаат. Ќе дадаме на пензионерите 5% што им следува и со таква социјална демагогија. Тоа е човечки. Ги задоволувам. Не, тоа е човечки, тоа во економијата се третира како релевантен фактор кога се прават разноразни анализи. И се вели игра со ниски страсти во економ политиката. Во финансиите и во пензиите поинаку. Господин Кучи. Јас мислам дека прашањето треба да се доведе таму кај што е местото. Не е лесно на владата да избалансира така неизбалансирани работи при таква кревка економија, при такви сложени проблеми што ги наследила обштеството, дали и разните гарнитури кои што се менувале на власти при нас, и благодарение на таа надворешна криза на која што често пати се повикуваме, мада нема толку влијание таа врз нашата криза што ние ја создаваме, треба да се фокусираме на транспарентноста на тие пари кои што владата има и должност, дали и централната, дали и локалната власт, да ги да даде отчет или пак да прашува на некој начин. Од тука и моето прашање до вас и до сите нас. Зошто таа не одговори со ниједна буква на тие дадени мерки наши кои што ние ги предлагавме? Ако сакаше да биде таа која што цело време сака да се слушне по медиуми, дека е наш партнер. Па владата не прифати ни така наречена отворена дебата во собранието која е контролор на власта на финансиската и буџетската потрошувачка. Па тогаш што бараме ние да ги обвинуваме банките кои што се обични предприемачи и предпријатија, приватни со приватен капитал, кои што гледаат каде што е најсигурно и кај што може да заработуваат најповеќе. И тие тоа ќе го направат секогаш и ќе се молат да таква ситуација биде и наредни 100 години. Значи, не е до нив вината. Е до нас сите, како граѓани, кои што може би и не знаеме да го бираме по се изгледа најдоброто, туку одиме кон тоа каде се третираме одредени категории подобро, а владата многу добро тоа го осетила кај народот
и на овој начин таа цело време и ќе добие на избори. Добро, кучи професорите Неновски и Ивановски, ЕПП се враќаме на долгот на рапидниот пораст негов, на можноста од крах на пензијскиот и инвалидскиот фонд. Еве најнова информација дека има нов пијам нов долг има кон приватните пензијски фондови. Иако ненадејно пред нова година или непосредно после нова година беа исплатени оние 14 милиони евра. Јавниот долг галопира по секој дневните предизборни ветувања. Пензијскиот фонд се попразен и зависен од буџетската помош. Дали растот од 3 до 4% е доволен за сервисирање на новите долгови на државата? Каде испарија новите 2 милиарди евра задолжувања во последнава декада? Изборот е меѓу скржавиот СДСМ и галантниот ВМРО-ДПМН. Но дали се живее подобро или со страв за иднината на генерациите што доаѓаат? Поштовани гледачи, дебата секој се води, па дури и за време на реклами. Постои ли опасност од банкрот на ПИО? Професор Ленарски. Немам длабинска увидност во состојбите во ПИО, меѓутоа не очекувам дотаму да дошла ситуацијата да зборуваме за банкрот. Смислата е дали може да се најдат решение за бајпасирање на сегашната, би рекол, сепак финансиска проблематична ситуација, а која што пак индиректно и па и директно поврзана со обемот на вработување, со обемот на плаќање, редовноста на плаќање на придонесите, за да може да се сервисира оно што е проектирано за плаќање спрема пензионерите. Меѓутоа, недостатокот е очевиден, очигледен и ќе мора и натаму да буџетот со двете дел издвоива за финансирање на тој дел. Ивановски. Тој со двете дел е многу сериозен. Многу сериозен. Тој е огромен. И како што ќе продолжи, ние ќе имаме може би зафаќање до 1 милиарда евра на годишно ниво за дотации во пензијскиот во првиот столб, кој што сериозно ја подценува или ја подкопува целата смисла на пензиската реформа. Значи за пијам првиот столб да го разберете. Да, за првиот столб. А не вториот, третиот за тие. Затоа реков, за првиот столб. Но... И тие се во ред, се додека 60% од зафатите не се во аукции на записи и обврзници, па после ќе видиме. Тоа веќе го кажам на почеток, да. Но овој сериозен, веќе хроничен дефицит, на првиот столб, на Фондот за пензијско и инвалидско осигурување, дефинитивно цената ќе плаќаме сите, или наједноставно кажано. Неговото финансирање ќе значи и намален раст и развој на целата економија. Бидејќи не само сега, хронично, а особено имаме тој нагорен тренд, државата се зајмува за да може да ги плати обврските према пензионерите кои што не се намалуваат, туку се зголемуваат. И сега, зашто велам, пак ќе се вратам на првата теза, проблем е кога државата одлучува со политички критериуми, а не со економски во ваквата ситуација. Бидејќи таа ги зголемува расходите на фондот на ПИОМ, а во исто време има врска да ги попуни дупките што таа самата ги криела. И сега доаѓаме до клучното прашање и дел една од вашите тези. Велите каде испарија? Знаете, ние не водиме дебата за ефектот и влијанието на задолжувањето во подигнување на конкурентноста на македонската економија, за подобрување на нејзината структура и креирање на модел на раст кој што ќе може да ги сервисира овие долгови. Или наједноставно кажано, парите се земаат, но не се генерират предпоставки за одржлив и конкурентен развој на македонската економија, кој што утре за 5, 10, 15 години ќе возможи можности за да ги врати тие пари. Ние имаме затоа велам пирамидално задолжување, бидејќи секое задолжување го покрива предходното. Тоа има одредена граница. Бидејќи кога вие нема да креирате дополнителна додадена вредност, а тоа се тие трансфери социјални, кои што се сериозни како за фаќање, и кога ќе ги споредите кредитите кои што, или поземувањето од странство кои што владата ги прави во име на фирмите преку делните банки, тие се мерат во проценти во однос на трансферите кои што таа ги дава во оние непродуктивни трошоци. Или еден друг пример. Затоа велам дека е клучно, претпоставам професори ќе се согласите дека и ова или која и да е било идна влада мора да направи таква анализа за влијанието на задолжувањата досегашни, а тие се 2,4 милиарди од 2006 година навака, зголемени во подигнување на конкурентноста на македонската економија. На пример, дел од тие задолжувања одат во субвенциите за земјоделието.
бидејќи преку задолжувањето од странство или од домашните банки за буџетска подршка завршуваат во кеземјоделците. До сега не се знае дали во овие изминати 7-8, не е битно колку години, а дадени се скоро околу номинално барем 1 милиарда, скоро 1 милиарда евра во земјоделието, вродиле со повисок принос, со нови технологии, например, од типот неизрелските или холандските. Да не се замарате многу, има екзактен податок. Ние не, не, јас знам дека се намален. Не се намален, имаме зголемен увоз на храна. Па, намалени се приносите, а е зголемен увозот на храна. Сакате на месо, на млеко, на пченица. И зошто го говорам ова? Се, да. Бидејќи, ако вака влеземе по индустрија, а тоа е работа и на владата, но и на академијата, во најмала рака, ќе видиме, според мене, многу поразителни податоци. Еве, ви земјоделието, го фативме. Ајде да видиме индустријата. Ајде да видиме преработувачката индустрија. Ке видиме дека ние имаме многу пари како држава позајмено што треба да ги враќаме, но кои што не генерирале структура на економија, продуктивност, конкурентност пред се, кое што ќе создаде самостојно и одржливо додадена вредност, за да овие пари утре се вратат, ама без да земате кредит за да платите ручек. Тоа според мене Чумовски е клучната системска грешка која што политиката очигледно во овој момент со оваа конфликтност, со оваа исклучивост, со оваа изместана и поприлично негативна дебата може да ја реши во овој момент. Кучи, сакам да прашам како бизнисмен. Доколку се дојдете во ситуација да абстрахираме банкерски кредити, имате проекти, немате. Доколку се дојдете во ситуација да не плакате придонес, да не го плакате земјиштето, да ви бидат готови хангарите, да ви биде готова инфраструктурата, да имате одредени бонуси и привилегии како во слободните економски зони. Имате проект што би можеле да го реализирате на домашен план? Ние и без овие работи што вие ги спомнувате, како бизнесмени во Македонија, располагаме со такви капацитети и можности. Но, не можеме да креираме некои предуслови што треба да креира самата влада. И не бараме толку во детали таа да ни помогне, туку да не доведе во едно рамниште заедно со странските инвеститори. Значи, во овој елемент, сакам да кажам, не нас да не амнестират тие плаќања што не ги плаќаат странските инвеститори. Туку и тие да почнат да плаќаат. Затоа што утре нема да зборуваме више за ова тема која што денеска еве не е актуелна. Утре за утре уште положи ќе ни биде со тие пензиски фондови. Со тие пензи што еве владата секој избори кога ќе има најава за избори, пак ќе ги накачи. Или други субвенции што сака да ги даде, за кои што не внимава воопшто, дали и се враќа нешто за тоа што дава, а дава од нашите пари. Значи, бизнис заедницата е, домашната бизнис заедница е вешта и знае. Но не може да ја направи работата што треба да ја прави владата. Затоа што таа се смета самата за успешен, ете, успешна елита која што знае и за бизнес, и за бизнисот, и за жал, и така се однесува во теренот. А ние дисциплинирано се уште и плаќаме до денар, дури и повеќе од тоа, и некогаш знаеме да бидеме и казнети за тоа што сме ептен и послушни. Професоре, вас ве прашувам, денеска се направена една анализа која е публикувана, дека 22.000 евра чини едно работно место во слободните економски зони со оглед на бонусите или ослободувањето што ги дава владата. Често милуваме да кажеме дека извозот од слободните економски зони е 1,5 милиарда евра, но никој не вели дека е речиси 90% од тоа увоз. И на крајот на криштата прашањето е што останува како бенефит, колкав профит тие оставаат овде за реинвестирање така натаму. Значи, се враќам на ситуација во која дали ние се доведовме во ситуација сите граѓани да го полнеме буџетот, а одредените привилегии да отидат кај мултинационалните компании кои доаѓаат на чист простор и создаваат внатрешна нелојална конкуренција. Таа не е на домашниот пазар. Нелојална конкуренција во однос на работата сила, во однос на привилегиите, на алиментирањето на буџетската и јавната потрошувачка и така натаму.
Да, и за ова прашање е потребна анализа, се согласувам, да видиме ефективноста и сплатливоста на странските директни инвестиции од сите можни аспекти. Значи, имаме извоз, не е спорен извозот во тие големини, колку што ни се појавува. И ако има тука некои други вредности, да речеме, извозот на одредени производи не откри нови пазари. Платнови е катализатор или како ги права, што ги права, го открие пазарот на Велика Британија, па во Германија за потребите на автомобилската индустрија. Ама тоа не се домашни производи, тоа се нивни производи. Тоа се нивни производи, меѓутоа... За нивни потреби. Поевтино произведени. Да, меѓутоа извозот... И нелојална конкуренција за тоа. Извозот оди таму, парите доаѓаат вам прашање, што со парите сега. Да, но мојата компанија не може да произведе ист катализатор да продава во Британија. Затоа што нема да биде конкурентна. И не може да му падне ни на памет да смисли да наоѓа начин како да го произведе тој катализатор. Затоа што веќе му се произведува во слободната зона. Па тој и каде тука лојалноста? Со таква идеја. Работата е лојалноста или конкурентноста да ја најдеме во еднаквоста на условите за кои вие говорите. Токму тоа и го бараме. Тоа да го видиме. Дали вие имате токму таков го пристав? Бараме, дали ви како кооперанти баре можете да влезете или колку влегувате? Ти слушав дека 500 фирми веќе кооперантски работат. Каква е ефективноста таа кооперантска соработка? И јас исто тоа би сакал да го знам. Дали имаме ефекти на зголемено производство на тие 500 фирми? Дали отвориле тие специализирани погони? Дали вработиле лица тие специализирани погони, за да може да се работуваат, да остварат некаков профит, ни одалеку како странските инвеститори се разбира, меѓутоа да се развиже некако мобилноста во нивното работење. Тоа е она што ни недостасува, јас се согласувам. И се согласувам и дека треба да се изменат некои услови за подеднаква позиционираност на домашните и на странските инвеститори. Инаку абсурдно е да чекаме само странци да дојдат со колку и да се пари, а од друга страна сите ние како граѓани фирми имаме 4 милиарди и 700 милиони евра на нашите депозитни сметки во банките. Зошто да не го користиме ние нашите пари? Огромна сума на пари има депозитната база, е огромна сума која што треба да се користи за такви активности. Али ако ги имаме, ако сме еднакви на ледина, на рамен терен, нели во надпреварот. Меѓутоа прашањето што го поставите на господин Кочи беше што би направиле вие во такви услови кога имате пари, меѓутоа ги немате тие предуслови кои што ви се потребни, дали можете да го направите, да ги оставиме странските инвеститори. Имате ли вие профитабилен проект што можете да влезете да го реализирате? Секако да. Па тоа е тоа. Што ви недостасува? Дали амбиентот? Да го смениме. Да ги оставиме странските директни инвестиции, и прашањето ваше беше што му недостасува за да отвори бизнес. Имаме ли негде да лоцираме слабости на системот, и има многу слабости, меѓутоа да ги лоцираме и да речеме ова е она што недостасува и ова е амбиентот што треба да се поправа. Амбиентот стално ќе се поправа. Ние велиме добар амбиентот. Позитивен е, меѓутоа далеко од идеален. Според мене тоа, вие како заедница од реалниот сектор треба да помагате на институциите. Може би ние. И ние треба да правиме анализи на некои такви. Сакам само да ви дам шлагворд, што е малце околу странски инвестиции. Денеска прочита вест, во Србија Геос отвора фабрика со 9000 евра партиципација, субвенција од владата по работно место. 21000 евра е проценката на нашите ноу-хау организација кои се занимават, кои тврдат дека едно работно место во слободните економски зони. Во овој момент јас го видов тоа на вашите вести пред да дојдеме на емисијата, се водимо таа бројка од 21000 евра по работно место. Знаете, тоа е единствениот податок кој што ево на овој начин се соопштува јавно и ќе го земеме од неводниот центарот за економска анализа, кој што е сериозен во таа работа и ја вршел таа попрична анализа. Ја знам како поранешен пратеник, не знам колку пати сум поставил прашање до владата за плаќањата кои што се материјални и нематеријални, согласно законот за државна помош, не сме добивале таков податок. Иако е должно собранието да го усвоива, но секогаш има некој скриен податок за да можеме да го измериме нето ефектот. Но она што треба да се знае дека ние исто така дополнително ги финансираме овие странски инвестиции во технолошко развојните зони и од задолжување, бидејќи парите кои што се даваат на име материјални вложувања, односно тоа се плаќањето на придонесите, ослободувањето или од останатите даноци, на крај некој треба да ги елементира во буџетот. Тоа е или македонскиот бизнис преку даноците или задолжувањето од странство. Знаете, она кога говорам дека Македонија не успеа со ова задолжување ниту да ја провери конкурентноста на својата економија, ниту да ја доминантно видоизмени структурата на економијата, е она за која што сега вие говорите. Македонскиот бизнис нема доволно средства, иако тие средства постојат.
бидејќи снабдувачите на капиталот сакаат полесно да ги дадат во безризични и добро наплатливи со сериозна каматна стапка во овие услови пари. Дополнително, владата инвестира дополнителни средства на пари во технолошките развојни зони, кои што се еден вид, да го симплифицирам за граѓаните, како што шијат кошули по лоан систем, со туѓ материјал, со туѓи конци и со туѓи копчиња, така овдека со туѓи машини, со туѓи суровини, со наши работници, и ефектот останува во делот на вработеноста, кој што не е целосен, бидејќи владата плаќа добар дел од придонесите, и има ефект во делот на платниот биланс, бидејќи тоа значи прилив на странски девизи. Но, например, за разлика од другите економии во развој, ја спомнавте Српската, иако таа не е многу релевантна, може би Хрватската повеќе, Добро, Словенечката во одредена ситуација. Ни еден механизам кој што ни стои на располагање, не го искористуваме, тоа е јавно-приватното партнерство. Па јас сега предлагам избора за тоа. Во ред, тоа така да го дефинираме, за да знаеме за што разговараме. Ако владата веќе зема пари, и тие пари одлучува да ги даде во зградиве, за кои што не постои консензус дека треба да се направат, например, еве уште еден параметр зошто нас не треба, како мала дигресија, анализа на ефектот на странските инвестиции. Владата велеше ќе градиме згради, да не се навлегуваме политичка дебата, затоа што ќе го намалиме трошокот за кирија. Знаеме колку е кост бенефитот анализа во овој момент. И па ќе биде убав град, па ќе доаѓа туристи. Не, ниту ќе ја дознаеме. Са да се вратиме на темата. Владата има можности во себе, со поземениот капитал, например, да инвестира, иако тоа формално многу малку го прави, а не е заокружен тој процес, во, например, индустријски зони. И да им помогне на македонските компании во базичната инфраструктура. Пред два, има шанси да стимулира, има можности преку тоа јавно-приватно партнерство во преработувачката индустрија и да ги спои ресурсите и на бизнисот, и на владата, да може да генерира конкурентен производ, кој што не може да влезе на германскиот пазар или на англискиот, туку може да влезе на регионалниот пазар и на тој начин реално да имаме по неколку основи и вработеност, и ДДВ, и менување на структурата на економијата, бенефити за македонските граѓани. Вака, немаме се на куп, нема фокус, нема апликативна структура, а долговите се зголемуваат. Добро, и од тие причини, ние, затоа велам, загрижен сум или алармот треба веќе од поодамна да се запали, бидејќи, знаете, и Германија е задолжена држава. Но Германија има структура која што е на економија, која што е извозно ориентирана и многу полесно ќе може да генерира додадена вредност за да ги враќа внатрешните долгови. Ако тргаме така до Јапон и ја говорам за мала... 250. Човски, говорам за мала и отворена економија како нашата, која што трпи притисоци од надвор. Не. И ако внатре ние не создадеме модел конкурентен и одржлив, ние не можеме да се бориме и да ги вратиме дека своите пари. Нерационално, некритички субвенционира се и се што во однос на тоа што господин Кучи го каже во однос на својата изборна стратегија и лов по гласови. Затоа што сазнажава е доминантна во бизнесот. Еве сега, труднички боледување, социјална помош, нега за трети лица, социјални трансфери. Не се платили 1,2 милијарди. Три месеци не се платили. Прочита фрапантна и помалку илузионистичка субвенција. Се субвенционира данокот од изнаемени соби во Охрид. Па тоа е по закон, предпоставам, за туризам. Значи, се враќаме на суштината на темата. Не е проблемот, никој до сега ни од бизнисот не рекол да не се задолжи државата. До сега, бар немаме ние таков став за да не се задолжи. Дури велиме да почне озбилни проекти од делот на инфраструктурата, не на име на објекти за инфраструктура, како што е случајот со гасот, што се спомна, и тие пари предизборно да се трошат за други цели. Не е проблемот задолжувањето. Проблемот што со тие пари што се задолжува народ, идната генерација. Не, тука има еден друг проблем. Што правиме со тие пари? И дали создаваме можност да нашата економија биде конкурентна во пазар, како што професорот. Проблемот е во сомневањето дека имате надујани сметки, надујени инвестициски проекти, тоа е друг проблем, во кои се одлеваат 50% од задолжувањето, што ние ги плаќаме. Тоа е друг проблем кој што не можеме да го контролираме. И така натаму. Кој што не можеме да го контролираме и го прават тие работи, ги прават и многу по демократски обштества и држави, не знам што.
Затоа примери се на голем број. И тука не можем да навлеземе. Не може да. Ни критика на инфраструктурата. Во свеја да. Но, включувајќи го... Но ние велеме и скап нека биде, но нека се направи. За да имам газ денеска и да произведувам ефтин производи, да конкурирам на тој, што произведува на тој газ, кој што е ефтин. Или пак, да имам железница, која што утре ќе ми направи помал трошок. И полесно и побргу ќе ми стигне на дестинацијата. Еве ви го абсурдот. Возови, а железничка не, е не направена. Не, за воз никош не се произведувале возови. Ние се фалиме. Ние купиме воз. Да, тој... А пругата уште е за 60 км. Па добро, тоа е проблем со приоритети. Значи, многу конкретен пример. Владата се фали, и тоа е добро што може барем со тоа да се пофали, дека ние извезуваме ван хуб, мислам белгиски или холандски, ако не грешам, автобуси. Знаете колку автобуси произведуваше Македонија во фаса 11 октомври? Со лиценца на македонска лиценца Санос. Што се случи со таа фабрика? Пример се. Ние дојдовме да бидеме лоан систем за производство на автобуси во ситуација кога сме имале развиена, конкурентна, позната на многу пазари, индустрија за производство на автобуси. Не за катализатори. Иако и тоа може би своевремено се произведувало. Јас би се, прашувал кој веке. Дел на тој автобус се произведува кај нас или пак само се монтира? Не, сакам да кажам дека не произведуваме, ни монтираме. Поземените средства се инвестираат во оние дејности каде што иоле можеме да генерираме со мала помош од владата конкурентност. А сме имале такви, барем во индустријата. Дали за производство на генератори, дали за производство на автобуси, или да идеме во преработувачката индустрија, на пример конзервната индустрија, бидејќи сме земјоделска држава, имаме сериозни потенцијали. Апсолутно. За жал не ги искористуваме докрај. Ние ќе можеме да генерираме ефикасност на тој поземен денар или евро, дали од внатре или од надвор, за разлика од сега да говориме само за номинални суми кои што знаете, ние можеме се расфрламе со 2 милиарди, 400, 2 милиарди, 3 милиарди, за жал, на хартија тие ќе се зголемуваат, во реалноста ќе не оптоваруваат, а се уште нема да се извлекуваат полки како во делот на креаторите на политиките, така и ќе се префрлаат негативните последици и обврски, пред се обврски, на едните генерации. Добро, поштувани гледачи. И тогаш извинам само што бидејќи сме при крајот ќе се отвори. Не се прекајам, имаше една рунда на поенти. А добро, седиме. Да. Ивановски и Неновски университетски професори и Мендерес Кучи, познат бизнисмен, во завршницата после ЕПП на тема која би требало да ги вознемири или да ги успокои нашите граѓани и буџетски елементатори, дали сме пред колапс на неколку буџетски потрошувачи, вклучувајќи пензијскиот фонд и на каков начин се трошат јавните пари. Имате буџетска потрошувачка, имате стампедо од ново задолжување на владата. По стратегијата на фискалната политика и на отплата на долговите, до година, ова година 400 кусур милиони, 100 милиони камата плюс, 2017 800 милиони. Ако тврдете, како се говорници, дека не е неволја што се задолжуваме, туку е неволја како се трошат парите. Дали мислите дека парите се потрошени на рационален начин? Ова би го дискутирали надолго и на широко. Значи, во некој период може би имаше нерационално трошење, меѓутоа последните 2-3 години имаме инфраструктурна градба во земјава и се можеме постави прашање дали е тоа она што го барав. Рационално или се автопатиштата, училишта, згради, здравство и така натаму, нешто што би требало ДДВ-то да го врати, до додената вредност да ја имаме нели во една иднина, или да направи амбиент, да направат услови за едно дестување. Од тие години нема тие услови, ние не можеме да зборуваме ни за 3, ни за 2, ни за 1% пораст на бруто домашен производ. Што значи тој амбиент таму да се надополнува со рационално користење на капиталните инвестиции, и тоа јас уште пред десетина години го велев, капиталните инвестиции треба да стартуваат од 1 јануари. Затоа што има тендери, па постапки и така. И да се потроши до јуни. И што побрзо да се потроши. Не да не се потроши. Капиталните да се трошат. Што е можно повеќе, затоа што на тендер има жалба, на жалбата супер жалба и ќе дојди октомври, ноември, не можете да го реализирате. Според тоа, што повеќе капитални инвестиции, подобар амбиент ќе биде, порационално користење на средствата ќе биде и тоа веќе ќе можеме зборуваме дека едните генерации
или може би и ние ќе постапно ќе можеме веќе да го намалуваме долго, да го раздолжуваме она што денеска е создадено. Дали е потребно намалување на долгот или е потребно рационално трошење на буџетските средства од овој момент? Едното, другото не го исклучува. Бидејќи вие може, ако имате паметен пристап и имате фокус и имате веќе определено кои дејности и гранки ќе ги стимулирате, да имате и со помало задолжување повисок ефект. Она е тоа што ви го говорам. Ние немаме квантификација на ефикасноста и на потрошените и ефективноста на генерираните производи, на генерираните ефекти од задолжувањето. Например, дали би го дав примерот со земјоделието или со индустријата. Например, многу пари се земаат и не се мери конкурентноста на институциите во кои што се даваат. Дали ние може да констатираме дека после толку вложени пари имаме подобар човечки капитал во државата? Повеќе знаење, подобри менеджери, повеќе иновации, или тоа не можеме да го кажеме? Тоа е меѓу останатото и додадена вредност, која што треба дополнително да ја зголеми. И знаете, честопати, пак и речно како на почеток, црно-бело се поставуваат работите, а не смеат да се постава така. Ние имаме, ако сакаме едноставно да ги гледаме, еден пристап. Ако се задржи сегашнава структура на буџетско трошење и на јавни расходи, како што се сега, а според мене тие не треба да биде така, неминовно ќе вроди со понатамошно зголемување на јавниот долг. И број 2, другата алтернатива е или да се намали и задолжувањето, но и да се намали структурата на јавните расходи, меѓу кои што буџетот е секако доминантен. На тоа одговорот треба да го дадат политичарите и граѓаните. Ние може да асистираме како академски граѓани во симулацијата или во квантификацијата на она што до сега, за жал, никој не го презентираше. А тоа е кои се ефектите и бенефитите на задолжувањето во сегашноста и днината на македонската економија. Зашто вие, паметна, сега, јас за вас ме прашувам како професор, политичката манипулација на секој власт, особено ова е класична. И тука нема дискусија, особено во купувањето на гласовите. Меѓутоа, како не успеваме? Не ме прашувам за опозицијата воопшто. За опозицијата го кажа својот став. Дека бевте скржеви, овие ќе треба да учите како се трошат пари од оваа власт ако дојдете некојаш на власт. Добро, за тоа не можам сега да ви одговорам. Добро, но прашањето е сега следно. Ако се доведеме во ситуација во која ги балансираме односите, а ги балансираме затоа што не сакаме да признаеме дека оваа власт со мои пари, со ваши пари ги купува пензионерите и ми ги остава долговите на моите внуци. И ако тоа не успееме да ги допреме нивните гласачки машинери, тогаш ние ништо не сме направили. Тогаш ние влегуваме во машинеријата на академско манипулирање со јавноста, вклучувајќи и критиката на вашата адреса, мислам и на академската јавност. Еве, јас мислам дека ние бевме доволно самокритични да констатираме дека меѓу останатото и политичарите, и банкарите, и професорите не успеа доволно да ја отворат вистинската дебата, особено, може би, ние сме најповикани, затоа на граѓаните да им се представи што всушност значи задолжувањето. Што е плюсот, а што е минусот. И мислам дека е повеќе од потребно веднаш да се направи таа емпириска квантифициона анализа за тоа каде отидоа, како велите народски кажано, испарија парите, ја нема тоа да го кажам, но каде се инвестира и што со нив. За да понатаму, кога ќе се зголемува долгот, а ако остане оваквата структура, пак ќе повторам на јавните расходи, без емпирија за тоа што со тоа се постигнува, долгот ќе се зголемува, а ефектите од него, повторно, според мене, во отсутство на посериозна анализа, ќе отсутствуваат. Бидејќи со овие стапки на раст, ние не можеме да генерираме ниту структура на економија која што ќе ги враќа на полесен начин по земените средства, но нема да оставиме ниту подобра економија за идните генерации, осем долгови. Чекаве, а спрочем, ај, професор, ова, тоа кучи, помогнете ми со академска јавност. Интергенерацијска обрска. Има екзактност. Има 80.000 студенти кои бесплатно користат автобуси. Така. Не, помалку не можам. А? Во цела држава? Аз може. Тие... Да прва, че има уште повеќе. Тие има повеќе. Што немаат работа што да прават. Ние ги субвенционираме од нашите буџетски трошоци. А ЈСП уште плюс прикажува загуби на кои ние мораме да му партиципираме исто така со санирање од буџетските средства. Тоа ли е логиката на субвенционирањето? Абсолютно тоа е контрапротив секоја логика. Такви логики се познати само на нас.
да речеме, пошто не може да се амнестираме ние дека не придонесуваме за ваква власт која што ја имаме. Веројатно тоа ја заслужувам и затоа ја имаме. Затоа што е таа на отворени демократски избори. И при тоа ние гласаме и затоа имаме таква власт како што ја имаме. Но, јас би се враќал на прашањето дали треба да се задолжи, односно да се крати од, и за, од задолжувањето и од инвестирањето на владата. Ние не сме против задолжувањето на земјата, но не затоа што му текнал на политичар и при тоа тој да гради, ајде, да речеме, нема да субвенционира, нема да даде, туку ќе гради политички проекти кои што не му одговарат најповеќе во неговото село. А не при тоа да го слушне гласот прво на академското ниво, а после тоа и на самите бизнисмени, која што влада ги третира како партнери, но само на хартија и на убави говори, не и реално. Значи, ако ние не настапуваме заеднички, нема да имаме никаков прогрес во нашиот живот, ниту во нашата иднина. Туку ќе се случува. Има едно тениско игралиште изградено во едно село на 800 метра, до каде со кал и со тенк не може да стигнеш, ама тоа е дел од проектот на владата. И тоа е развој на спортот и умешност. Но при тоа ќе ми кажи дека таму нема да, нема да биде другиот дел на, на владата, другиот партнер, нели, коалицијан партнер, затоа што тој е албанец. И не припаѓа на тоа село. Значи знаеме истото. А зборуваме за една држава која се што се вика Македонија, каже што е мултинационална и каде што живеат многу повеќе луѓе и кои што подеднакво придонесуваат за пополнување на тие и така празни буџетски портфолија. Професоре, обично... Дека теоретска работа, сакам да кажам. Немојте теоретска. Не, ама они... нешто што практиката ќе го применува. Во застите помудрите имаат на крај збор. Вас ве прашувам, зашто на вашиот збор многу ми е тежината на заклучокот. Дали имате сугестија до владата? Да се соземе во трошењето на буџетските приходи? И дали еднаш, како академска јавност, ќе побарате реален отчет на сите дубиози на задолжувањето, вклучувајќи ги и локалните и јавните предпријатија и така натаму, за да може да се планира некаква долгорочна стратегија. Мислам дека носител на таква една активност треба да биде Македонската академија, да ги обедини наука и уметности, да ги обедини оние академски представници на академијата, кои што секој на свој начин би придонел за такво барање на таква една анализа. Поединечно ние ако правиме нема да дојдеме до таквото. Се имам председател економист. Уште подобро. Значи тоа е, значи ги познава работите, професор Такиф и тие навистина еден, како да речам, all-ground играш во економската сфера и наука во Македонија. Спрема тоа би можело тоа да се организира, да се направи таква една убава длабинска анализа, како ја викаме на економистите, и тоа би било како еден вид стратегија за иден економски растеж на Република Македонија, која ќе се понуди на сегашната нидна владеачка гарнитура која и да е. Меѓутоа, да имаме опипливи емпириски показатели за сето тоа. Иначе, прашањето за задолжување ќе биде теорија, практика, се ќе речам. Тука има големи ломови меѓу големи и дури меѓу нобеловците. Дали да се задолжуваат фирмавие државите или да не се задолжуваат или да штедат оне остерити познат еден збор кој што веќе на памет го збора цела Европа, цел свет, ете така. И тие во однос на Грција викат немојте да ја стегате затоа што ќе ја престегате, ќе ја задушите. Што значи дека тие велат давајте уште пари за да може да се извади од калта во која што Грција е влезена. Меѓутоа претполагам дека не ја води Македонија во грчко доцела. Ние далеку не сме. Далеку. Грција има 198% јавен долг од бруто домашниот производ и се не професор, ама и тие почнале од некоја точка. Не за споредување. Грција, знаете какви се, ајде ќе употребев еден груб збор, глупости правеја во секојдневието, нели? Меѓутоа, ние не правевме. Меѓутоа, ама ако одиме по таа линија на споредување, што е случајот со Јапонија? Таа има 250% долг спрема бруто домашниот производ, меѓутоа сепак е се уште трета, четврта економија во светот. Значи таа долго знае да го користи. Е спрема тоа прашањето било, да, ако треба задолжување, али со рационално искористување. Само што една секунда. Значи, како допонување на заклучокот, бидејќи во јавноста се водеа дебати дали ни треба некое формално тело, па имаше предлози од еден и друг карактер, мислам дека и помеѓу професорите, дефинитивно помеѓу бизнисмените, помалку помеѓу политичарите, има заклучок дека овака повеќе не може и не треба да иде.
вака да продолжи со овој начин и на задолжување и на отсутство на рационален пристап во трошењето. Дали тоа ќе биде оно кое што го говорев и сега професорот се согласува алоцирајќи ја ману како можно тело за такво нешто? Носите. Сериозна анализа на минатото, сегашноста за да проектира војнината. Нас ни треба еден тип на интергенерацијска, меѓуресорска, заедничка структура која што прво треба да изгради степена доверба и кохезија, да кога разговараме за задолжувањето, не мислиме на задолжувањето на СДС и на ВМРО, на Чомовски, на Ивановски или на Неновски, бидејќи денарот на крај се распределува рамномерно или согласно учеството кога тој треба да се враќа. Ивановски. И број 2. Да завршиме. И број 2. Врз база на таква потенцијално, а за тоа мора да почнеме од некаде, креирање на ситуација, на доверба и на инклузивност на дебатата, мислам дека ќе и направиме услуга на македонската економија и на идните генерации, ако сегашниот тренд, сегашнава ситуација, ја промениме. Добро, и број 3. Но мораме да почнеме. И број 3 има една народна, не умри магаре, вика. Поштовани гледачи... Тоа вие го велите, но јас сепак во овој дел сум оптимист, како што сум реалист во македонската економија. Пружи ги нозите онолку колку што ти стига чергата. Има позитивни искуства. Видете, Словенија, Германија и така натаму, значи не се сите негативни. Добро, може би ги нема тие поговорки. Словенија баш не, Германија да. Тоа беше се утесте со Снежана Луперска Созен на темата на долговите, особено на прашањето на стабилноста на ПИОМ и на пензиските и на пензиите ќе се вратиме можеби во текот на оваа недела, во четврток или на почетокот од наредната. Пријатна вечер.